Полицијата влезе во директна битка за разбивање на македонските наркокартели. Добро опремени и вооружени полициски сили синоќа влегоа во Осилото, упаднаа во Чаир, Арачиново, Шуто, Оризари, Бутел и Студеничани, места кои се сметаат за бази на опасните криминални банди. Уапсени се 4, а под истрага се вкупно 18 членови на бандата Беланоца Барон. Некои се наоѓаат во притвор или издржуваат затворска казна. Криминалците вршеле различни кривични дела, вклучувајќи и убиства, изнуда и злосторничко здружување. За убиство наплаќале и до 250.000 евра, изнудувале пари од луѓе со насилство и закани, а биле вмешани и во тешки дела против општата сигурност. МВР беше принудено да ја избрза акцијата, односно да ги испрати своите специјални сили 2 дена пред предвиденото, затоа што некој ги пробил информациите и почнал да им дојавува на картелите. Дел од полициските службеници биле под притисок од една политичка партија да ја попречат акцијата. По повеќе месечно криминалистичко истражување спроведе координирана полициска акција во која е сузбиена 18 члена организирана криминална група составена од лица од Скопје, кои подолг временски период беа инволвирани во вршење на кривични дела од областа на сериозен насилен криминал и недозволена трговија со оружје. Организаторите на криминалната група подготвувале планови и носеле одлуки кој, каде, кога и на каков начин ќе биде ликвидиран. Извршени се претреси на 30 локации и при тоа се пронајдени поголем износ на пари, злато, огнено оружје и други предмети, а од слобода се лишени 4 лица, додека едно лице само се пријавило во полициска станица. Единиците на МВР и армијата се уште постапуваат на неколку локации во насока на пронаоѓање на доказен материјал и предмети, што ќе помогнат во расветлување на случајот. Со оваа акција ќе бидат расчистени неколку убиства, меѓу кои и нарачаното убиство во Шишабар, каде одекнаа рафали, а напаѓачите ги изрешетаа Јетон Кривањева и Енис Исеини и 3 неуспешни обиди за ликвидација на Раде Трајковски Штекли.